Тоа Мишевски, колку години има Мартија? 12. Добро, шо ако има 12, колку голема работа. Ти знаеш ли колку е популарна? Јако да? Па, ја бев Диме такси на нејзини години и помалци имаше, јако бев Диме такси, не бев ни на 12, на 10 бев. Тоа е глумење, се слушнало ли како пее? А шо денак си е во пењето? Ја дека не знам да пеам. Па мене ми вика да пеам, ја знаев да пеам, не сакав. Ми вика, ајде Диме, запеј. Ја викам, не ќам. Многу енергија има во момцата. Тоа само што сакам да кажам. Тоа Ако сме вика кај муабето за Мартија. Знаеш дека таа ќе стане пејачка? пејачка. Голема работа пејачка. Седи си, води си емисија, бе. Лапе си паричка, пејачка. Пејач, група. Глупости е Мешевски, ништо не знаеш ни ти да ти кажам. Дошла е Мартија! Дојде Мартија! Бега, бе. Сакам селфи да направам. Селфи, Мартија! Гледате 1 на 1 сезона 7. Вечерашни гости Мартија Станојковиќ и Антонија Гиговска. А сега вашиот домакин Жарко Димитриевски. Браво, еден аплауз за Петервин! Ова е магија, пајаче. Ова е фактички нешто што доколку сакате да изгледате по-фраерски и по-високо, дојди Тоше, например, знаеш Тоше дека комотно ми јаде не само бурек, него и лубеница од глава, ама сега веќе почнувам да личам на нешто. Дојди Тоше? Да, поисак. Ајде аплаузи за Тоше, нека биде тоа. Земете си во овој е-скутер во Спортем го има. Така да Пошто зашто? така. Со цел да олесниме, јас ќе ви кревам знаци. Значи имаме аплауз, смеење и плачење. Подготвени да пробаме? Еве на пример. Океј. Одлично, ми се допаѓа. Па добро, океј, почнуваме. Ајде вака. Пријателе, мислам дека полека ние како народ заборавивме некои основни принципи на постоење како општество. Значи, ворете да заборавиш да поставиш аларм за на работа. Ворете да заборавиш кај си ја паркирал колата. Ворете и да заборавиш годишнина на врска, Марија. Она мене. Ама да заборавиш општествени принципи, тоа не е во ред. Значи, за ова не ги кривам овие или оние, туку сите, вклучително и себе си, и Мешевски, и Спасе го кривам. Мислам, кој е тој однос да секоја емисија да звониш непоканет. Секој општество подлежи на неколку принципи, или барем треба да подлежи на неколку принципи, што се лесни за паметење, лесно ко 2 и 2, што би рекла Ноне. Ноне. И доколку ги следиме, без да се тргаме од нив, општеството ќе ни функционира перфектно. Половина од гледачите сега викаат, кои се бе тие принципи, Жаре, а другата половина вика, пушти сител, ќе почне фатиџа. Еве ги принципите, иако сигурно веќе ги знаете. Значи, ова е за сите кои владеат, сите кои ќе владеат, или сите кои сакаат да владеат со држава. Значи, тие од власта, за тие од опозицијата и за Сашко Коцев. Да. Немој да мислиш дека не те читам. Шала ваму, шала таму и об премиер ќе станеш. Те пратам, кумановаc. Те пратам. Еве ги принципите. Прво, правна држава. Брат, ако си крадел, ќе одговараш. Значи, не може да се однесуваш како во основно да си, ама обвинител ќе може да одговарам следниот час. Не може. Ако си фатен, ќе одговараш веднаш откако те фатат. Многу едноставно.
Значи, ништо не може за навек да се сокрие. Како што тоа го каже еден познат кинески мудрец од далечното минато, поговорката е вака, вика, вистината е како шило, ќе боде напред, назад и на крајот ќе истига. Секој кој погрешил да одговара. Доколку ова не функционира, немаме ни систем, ни држава. Второ, слобода на говор. Значи, не е поентата во тоа да те фали секој и да се плашат да речат нешто против тебе. Општеството треба да коригира, да ги менува лошите работи и да ги пофалува добрите. И на царот сите му дакале како неарни некој да царе, и на крај овој која забегал и излегол гол, немало кој да му каже и сите му викале леле што сте убаво облечени царе. Не сакаш тоа да ти се случи. Не сакаш. Ништо не е вечно. Значи никој ништо. Единствено може би Ристо Самарджиев. Значи тој изгледаш исто и пред 30 години и сега, дефинитивно. И зошто ако е така? Се едно. Зошто ако е така, луѓето има некои луѓе кои се алчни како да ќе имаат 50 животи. Значи парите се само алатка, не се целиот ваш живот. Порано или подоцна сите го сваќаат тоа. Освен Джейми Оливер, алчно копиле. Проблем не се решава така што ќе го нападнеш тој што ти го посочил проблемот. Например, ако гледаш дека младите си одат од земјата, очигледно има некогов проблем, а решение за истиот не е да ги навредуваш тие што си одат. Со таков однос ќе се доведеш во ситуација да ти остане само спасе, а никој не сака да владее со таква држава. Последната поука е дека во животот се треба да заработиш и ништо не паѓа од небото. Нема некој да дојде од страна и да ни реши се. Значи треба самите да си ги решиме проблемите. Еве например, ви ги фудбалерите. За пример, видете колку странски селектори имаат тие, па пак се дрва. Значи работа бе луѓе. Знаете ли колку труд треба за едно вакво шоу например? Мислам, јас не знам, за тоа ме прашувам. Јас знам. Кажи? Многу труд. Многу труд? Многу. Па добро, дека јас поимам, јас само читам од лист, што ми остава. Тоа е тоа. Оп. Ајде да преидеме на повеќе теми. Например, Пајак има 2 филма. Еден е краткометражен, другиот е долгометражен. Еклер и Лазар. Од двете се јаде. Од двете се јаде, да, и од Лазар и од Еклер. Да. Во кино Милениум веќе играат и можете да си одите да ги гледате. Можете да си одите дома. Можете да си одите, да. Кои се поведри теми? Великден. Помина Великден. Значи, си бевме сите во локалните цркви, попот повторно читаше од тоа книжулето и верниците тогаш рекоа научи го текстот, не го читај секоја година. И помислив на рајот. Значи, си викам, ние македонците, какви баксузи сме, гарант ќе се преговара дали да не примат во рајот. Знаете, кандидатски статус ќе имаме и ќе чекаме пред врата. Свети Петар ќе не гледа, ќе венема на списокот, ама го знам менаџерот. Сигурно посебни пасоши ќе има за нас, знаете? Богометриски пасоши ќе треба да има за нас. И види, ако е вистина дека еден од 10 заповеди да прекршиш одиш во пекол, тогаш пола Македонија таму ќе ја има, значи пеколов коханиоти ќе биде. Идеш таму. Здраво, Славе. Како е? Како дома? Твоите? Одлично. Хај се гледам, идам да ме свртат на ќумурот малце. Чао, Славе. Па така, што? Како коханиоти? Мислам, еве гледај. Не лажи и не кради. Политичарите, значи, од стар знаат за кај се. Друго, вика, не почитувај никакви идоли. Го изедоа децава со Кајмаковски. Не врши прелюба. Пола сителот ти да јабаме. Не врши никаква работа во сабота. Нас емисијата ни оди во сабота, го јадевме ние. И ние исто ќе биде како во Ханиоти. Здраво, Латас, како дома. Ја ке ќумурот. Пред некој ден Обама го посети кралското семејство во Англија.
А за време на посетата медиумите објавија дека принцот Вилијам и принцезата Кейт очекуваат третот бебе. Иако, ова не знам дали знаете, второто им се роди пред само некој месец. Значи да, штанца Вилијам деца додека речеш баба Меца, човек. Значи освен голема радост, ова ќе му донесе и нова титула на Вилијам. Не знам дали знаете. Од сега принцот Вилијам ќе биде познат како Сер Вилијам Маленко Охридски. Излезе новата македонска верзија на популарната игра Монопол. И нормално има некои новитети. Кога влечеш шанса или изненадување, од сега може да ти се паднат и работи како, да видиме, честитки, ти си опозиционер, не прави ништо наредниве 17 кругови. Продаваш кебапи, оди директно во затвор, без да пројдеш преку старт. Имаш врски во партија, Ѓорги Иванов те помилува за наредни 50 кругови. Јас сум голем фан на хорори и ептен се израдував кога го видов најновиот македонски хорор филм. Да, ако сакате, значи да се исплашите уште денеска, гледај го, топе. Патем не се работи за филм, туку за спотот на Канго за песната Аманет. Да, истински хорор, не знам дали го имате видено. Да. Не го имате гледано? Да. Знаеш за што се работи. Спотиште. Аманет исто така реакцијата на луѓето кога им ја пуштиш песната. Ти му вика, еј, види новиот спот на Канго. Ама не! Спотот руши рекорди во број на дислайкови на YouTube. Бројот на дислайкови е толку голем што Јован Јованов и Елвир Меки стануваат љубоморни. Со свое видување на целава работа, со свое видување на спотот, се јави издруженијето на глувонеми, кои напиша конечно и ние еднаш да сме во предност. Даниел Кајмаковски, што прави, тој настапува во шоуто Твое лице звучи познато и навиваме за него од се срце. Неодамна Даниел го глумеше стариот довар Шабан Шаулич. Чекај, што ме гледате така? Ме гледаат како да не знаат за кој зборум. Значи вака, еве, за сите што не знаат. Даниел Кајмаковски е поранешен победник на X Factor Adria, едно време реклами снимаше. Шега на страна не е. Значи, Даниел си го сакаме. Секако дека ги знаеме и двајцата, но навистина се работи за сосема различни ликови. Значи, Даниел Кајмаковски и Шабан Шаулич. Едниот го знаат сите деца во држава и покрај тоа што кој знае колку време нема снимано песна, а другиот е Даниел Кајмаковски. Треба да се уклучи, да. Од 15 јуни 2017 нема да има роуминг во Европската унија. Односно, зборувањето ќе биде бесплатно помеѓу сите земји членки на ЕУ. Супер! Конечно ќе можам безгрижно да си правам муаве со роднините, изјави Ахмед, 25 годишен сириец. Една тотално неверојатна вест. Едисон Кавани ненадено го посетил Велес. Знаеш? Кавани од Пари Сен-Жермен. Фудбалер со ненормално голема плата, што може да оди на било кое место во светот, решил да се одмори во Велес. Од другите вести во спортот, Едисон Кавани од Пари Сен-Жермен паднал на тестот за тешки дроги. Слушайте внимателно, имаме супер изненадување за вас. Да речеме, сакате да одите на Јонско море во некој период од сега до средината на јуни. Доколку уплатите во наредните 7 дена, 1 на 1 ви подаруваат дополнителни 5% попуст на намалувањата во Савана. Треба само да направите ова. Одете на Facebook страната Savana Tourist Enterprises, споделете го статусот со 1 на 1 во него, јавете се во Савана и искористете го 1 на 1 попусот. Ве чекаат плажите на Кавос, Левкада, Парга, Сивота и други таму на Јонско море. Значи, Savana Tourist Enterprises, шерна статусот со 1 на 1 и попустот ве чека. Господине Мешевски! Господине Мешевски! Браво! Овие нема да ми требаат. Ајде, Мешевски. Што има ново? Полека. Шоу, па не сме се виделе, не ти кажа. Да. Спасе го одвикнав од пушење? Спасе? Да. Се им се чува здравје, се штеди пари, му дадов амбрела електронска. Браво. Гајле си нема да ти кажа. Мешевски, ти благодарам Гајле за си тоа. нема. Ајде, Ти благодарам. Мешевски. Кај Мешевски?
Искористете ги многуте поволности од купувањето онлайн на интернет, плаќате секако со картичките на Стопанска банка, брзо, лесно и сигурно, а сега не се гасете, продолжуваме со Мартија и Антонија од Пинковиќ Звездички, а следната сабота гостинки ќе ни бидат од ЖРК Вардар. Веднаш после Final Four доаѓаат тука Андреа Пенезич и Јован Радичевиќ, а сега Мартија и Антонија во еден ден. Баш ме интересира дали ќе повеш. Јас знам, ама нема врска тоа. Едно име имаме, не е тоа сигурно. Океј, така. Овој разговор чисто знаеш дека не се снима, добро, не е битно. Ти си тврд лешник, ти си врел костен. Ама да знаеш дека ако ни кажеш се ова што сакаме, ќе добиеш се што сакаш. Кажи ми нешто за него. Све што сакам, ова не си го чула од мене. Ама тоа е символ на новиот почеток. Тоа е символ на нешто. Чекај, тоа значи дека е стварно силен. Има да ти помогне со многу работи. Со кој бе многу работи бе? Абе доискажи се со кој? Ке ти помогне со висок крвен притисок, со астма, со поленска треска. И мене ми има помогнато. Ке ти помогне. Добро бе, во ред, доста. Доста филозофираш, кажи како се вика. Се вика. Чај од Макдонос чај. Што не кажеш бе? Што не кажеш бе? Ја вакви глупости пијам цело време. Не ми се верува. Нема врска, кажи што сакаш, ајде. Ништо бе, друже, само еден чај за мене. Па рековме све што сакаш. Па чај сакам. Добро. Се враќаме назад, нема што многу да трошиме време во најавување. Јас само ќе кажам дека од Пинковиќ Звездички тука се Антонија Гиговска и Мартија Станојковиќ. Ајде, српски! Кај се бе? Тој ти на гушка тука. Кај си? Погледате, еве ги, видиш, директно од каде? Од Белград дојдовте или од каде? Од дома. Од дома? Вие не спиете таму? Ја така мислев дека е тоа. За жал. Добро е мебелот. Супер. Сакате нов двосет? Не, подобро од дома. Па дека од пункт мебел. Кој води емисии 100 години? Кој песни ги пеевте како мали деца? Онака баш мали. Ја кога бев многу мал, ја пеев пуши ме, ме. Таа беше популарна, сериозно. Знаеш дека не ми текна? Мора да знаеш некоја. Стварно не ми текна. Мора твоите да ти кажале. Јас ја пеев она луцкаста си ти. Какво детство, видиш? Ама го сменив текстот. Како викаше? И буцкаста си. Буцкаста си ти! Уау! Како беше буцкаста си ти? Не те сакам ја. Може и така. Ти не се сеќаш, па добро. Имаме мобилни телефони со нас. Ја. Што е модерно во денешно време, не знам вие колку знаете, ние младите знаеме, например, дека модерно е преку пораки да не комуницираме многу со букви, нели цело време ставаме Емоджис, да. Емоджис. Што се емоджис, кажи им на бабичките и дедовците во публика? Емоции, оние... Значи како смајлиња, Да, ама не само смајли, него разни сликички. Може така да кажеме? може. Може. Знаеме значи што се, нели на Viber, на едно да друго, на WhatsApp што ги има. Сега, ние имаме задача да напишеме кратко, значи еден стих, да не правиме цела песна. Од која сакате песна? Еден стих со смајлиња, со знакчиња, со емоджис. Спремни? Може тоа да го направиме? Значи која сакате? Само? Може? Стигна? Може, праќај на Ѓоко. Стигна, моето го имаш? Од Или јас Антонија? го пишувам. Го имаш од Антонија? Готово. Сега вака. Прво од Антонија нека биде. Значи, прво од Антонија. Да видиме, чекај сега, што имаш, пушта ги на видеозидот. Од Антонија, значи, окей, имаме знаме од Македонија. Понатаму, не знам, жена, девојка. Добро? Понатаму, цветче. Добро? Друго? Шо е ова? Разни бои. Добро, друго? Толку ли е? Толку е. Пушти ги сите да ги видиме.
Значи треба да ја погодиме песната само од овие знакчиња. Ајде. Баш ме интересира дали ќе поеш. Ја знам. Ама нема врска тоа. Едно име имаме, не е тоа сигурно. Знамето на Македонија Што може да ме е? асоцира на сонце. Ама Сонце не ме грее, сонце каде си ти? Ама нема бои, не, зашто? И вие нешто? Ајде бе, нели рап нешто, полско нели? цвеќе. Ама Тоа? Македонско. О, браво! Македонско девојче китка шарена, вау! Така. Мислам дека моето е покреативно. Јас мислам дека се Ајде да го моето е. видиме. Може, моето. Значи, слушајте сега убаво. Ајде води не ти Мартија. Јас да не бидам сега за моето да зборам. Значи, кажувај. бомба. Браво. Човек. Добро. Право, правец, стрелка. Добро. Ајде. Ја знаете песнава, позната. Луто куче. Не луто човече. А кучето беше Куче си беше. Човечиња, не знам. Разни. да. Добро. Толку мислам дека да. Ајде да ве видам сега. Македонска песна. Ајде ќе ви помогнам, не е од ваше време. Значи, малку постара, многу малку. сега. Има ли некоја идеја? Што? Имаме. Да, како не, со бомби, срам да ти е, Зоран Заев ли си ти? Нема, мислам дека ова нема да го знае. Тешко е, стварно е тешко. Тешко. Гледајте сега, вака. Внимателно, значи внимателно. Да пукнеш, леле, што ми направи, да бега ми прескокам зидови, да ме лаат и кинат бесни кучиња, да ме пцуе и колне татко ти со твоите 7-8 брачиња. Па што? Па што? Ајде од Мартија песната да видиме. Спремна ти е? Ајде. Знаме. Ова, за трки, окей? Друго? Некоја трка 100%. Толку. Мартија бе? Ајде, погаѓајте. Не знам. Брзај, прваче. Не знам. Не бе нешто трка е ова. Епа, нели што може да се трка? Јас тотално се откажувам. Има ли некој што знае во публика? Појма нема бе. Чека малце, ајде сам уште Антонија да видам. Не знам. Се откажуваме? Не, сериозно. Колективно се откажуваме? Сите. Да кажам? Слободно. Црно и бело е се. Слушам Како нешто ти рап. текна? Слушам нешто рап. Рап. Не јас, Груевски и Заев. Ама у твоја извед. Да, во моја изведба, вистина. Ти се допадна ли искрено ти како музички многу пообразован од мене? Не питам. Секој ден го слушам. Сигурно си. Жиме се. Ако е вистина, ај изрецитирај делче, мало делче. Имам цела фамилија со Воско Педикуе. Вака, тоа. О, да. После предизвик. Дај ми нешто на брзинка да израпувам за нешто. Една строфа, еве ќе напишам. Дај ми тема. Тема. Што сакаш? Ама една строфа, да не ја пишам цела песна, може? Пинкови звездички. Пинкови звездички. Да. Одма. Баш да видам. Сега ќе се стрпите малце, нели? Нема проблем. Камерата ако може да сними, пошто брзав да види како изгледа ракописот само. Докторски. На доктор Вакофа. Ево ова е. Еве сега вака. Значи, дај ми ритам чебоза. Така. Еве го. Многу ги сакам звездичките од Пинк. Ласица на англиски се вика Минк. Англија не ме занима, јас ке газам тука со Антонија и Мартија на сцената ке пукам. Тоа е Ето. Респект, час. респект. Одиме Радиш не понатаму. може. Јас кога бев детенце, нели сите имитираме микрофони кога пееме, така? Јас на пример со дезодоранс си пеев. Цело време, цело моје детство со дезодорансот си одев и си рапував и си пеев, така. Што ви беше вашиот микрофон по дома? Што се смееш ти? Со што правеше? Со сукалото да не се пеело? Јас со Ти со сукало. сукало си пеела? Јас. Вака влагав во филм нешто.
Ама ти како Фреди Меркюри, значи со голем со стала. Јас имам и сталак плюс. Она што се откукува од судопер кога ќе се Добро. закука, тоа Ако да, ако. Ако да. тоа го ставев сукалка. Добро. Микрофонче. Чекај. Кај. Чекај. Каблите ми беа оние на што се врзуваат оние пиперки кога се сушат. Тоа се Прекрасно. и микрофонот беше она кога се прави салата од пиперки, кромит, она што Толчник. Толчник. Јас и со Со тоа пеам сега. толчник. Ја и со тоа Одлично, пеам точно сега. си е баш како микрофонче. А ти си шампион. И кабел, и сталак, и све. Имам на Инстаграм видео со брат ми, со точникот пеам. Ти знам дека сега веќе преде, мислам, двете предовте на многу посериозни микрофони, а ти па, Антонија, ќе одиш на сериозен фестивал, чув. Макфест те чекал. Тоа е вистина, така? Да. Јуни, кога е Макфестот да знаеме да навиваме ние? На 3 јуни. На 3 јуни ќе биде. Да. Те фаќа малку трема или немаш гајле више? Не, може дека е малце на поискусен начин, може малце Добро, ќе те повеќе. видиме, нели, така сега баш и фестивалски. Чива е песната? Кој ја напише? Кира Костав. Кира Костов. Браво. Значи, навиваме за Антонија Гиговска на Макфест, тука да се знае. Ето. Семено, сте пејачи вака, не знам, имаат искуство вашите? Да. Да? Кој пее кај тебе? Татко ми, мајка ми пеат, но не толку многу. Мислам, се разбираат од пеење. Татко ти знам дека и хармоника Да. свирал. А Да. мајка ми пееше игрорна. Во игрорна. Па ти зошто не отиде на игрорна? Ја бев, ама толку. Колку одеше? Еден месец. 2 месеци. И мене ме тера да одам, не сакам. Кај тебе пеат или ти си така прва што ќе пропее? Мојата баба Добро. така пеела во домашна просторија, знаеш, кујна кога правела ручек, нешто така. Најубаво се пее, да ти кажам. И увече. Се враќавме од студиото кога снимавме. Добро. И мојот другар, значи, беше атмосферата во автобусот, значи бум. Сите пеа? Сите. Мајка ми почна да пее. Страшно. Не, Се распадна. Елјарето ќе рече, ја земаа во пинг. Кога ми рече, Никола, кога ми рече, мајка ти супер пее. Јој, мене главоболка, не, ми го уништи животот. Стигнавме дома, стигнавме во хотел, ма не можам, ушите ми испарува. Има Ама окей, конкуренција можеме да ја дома. слушаме само ние што сме дома, едвај. Добро де, добро. Конкуренција Еве тебе те има слушаат многу. другите. Што сега? Ти компензираш. Те сака, мама. Добро Гледаш, е, те добро. сака. Те сакаат и комшините. Матија, ти виолина си свирала подолго време или? 5 години. А зошто сега не 4-5. свириш? Што не Па- дојде со виолината да расториш тука? Затоа што покрај обврските пинкови звездички јас играв 8 години, сега сум на пауза, па пак почнувам Ден Студио Ултра. Ден студио утра. Голем поздрав до нив. Ти за тоа убаво така се држиш на сцена? Браво. Па мислам дека тие се заслужни за тоа. Точно. И ја Нема- мислам дека. А и мојата сестра е заслужна бидејќи како мала кога сум имала, јас сум почнала да играм од 3 години во Ултра, но покрај тоа во домашна атмосфера Така? сестра ми играла латино танц, нешто така. Таа имала многу костими, ме облекувала бели денс и од неа така тоа сум невозможно. превземала нешто, така да и таа ми помогна многу. Кога прв пат играше стомачен танц? Се појавив прв пат, мислам тоа единствен Прв и единствен Да, пат? И никогаш више? никогаш. Добро, кога? Имав 6 години, Добро. кај Драган Вучиќ, Кај мојот омилен. така. Шајки. Бев главен гостин на Тереза Кесовија Добро. и си поминав супер, мислам изиграв. Што изиграв? Тоа Тереза Кесовија нарачка изгледа била. 6 годишно девојче, стомачен танц. Да. Чекај, сега ќе те изненадим. Ние ја имаме таа снимка. Така ли, Ѓока? О, да. Чекај. Имаме таа снимка. Ајде ја видиме Мартија на 6 години. Еве. Еј! Професионално. Видиш? Абе, па и фацички прави и све, бе. Абе, профи. Види го Драган како се радува таму. Но видиш што? Види, потез. Среќа тогаш бев во форма, сега сум... Браво. Доста е.
Доста. Значи, дојди, заврти го тркалото на среќата, ќе си застанеш тука, текстот ќе ти оди таму и музиката. Ајде да видиме. Мартија, ти сега ти не пееш можда сега на Макфест на фестивали, ама па ти од друга страна некако многу озбилно ми завлезе во музичкиот води и со Пинк веќе си под договор, нели? Така. Да. Тоа до кога фактички ќе тера? Како е тоа? На колку се потпишува договор, знаеш? На колку време? Мислам дека до полнолетство, до Така? 18 години, да. Па добро, убаво, да ти кажам право, ја те поддржувам во тоа. Си ја знаат работата, ти сигурно гледаш, можеш да споредиш од прилика како е во Србија, како е тука, веројатно гледаш дека се по, да речам, професионално организирани. Се осеќа тоа пример? Да, многу. На кој работи онака? Сега ќе па ја студио твое за нигде, например. Тоа е пред се. Не. Организирани се, имат точно на време почнуваат се Под контрола, Да. значи германски. Таа во толку и време. точен, како велат, точен како Швајцарец? Свајчарец, да, тој е тој. Истиот. Брат му на швајцарецот. Свајчарски сад. Значи такви се. Алал добро. Би сакала да имам некоја светска кариера како, не знам, Ариана Гранде, Бионсе, нешто така, но има време, мислам. Чекај сега кога сме кај тоа, тие ти се омилени? Најмилена ми е Ариана Гранде. Нај. Тебе омилен пејач? Бионсе. Бионсе. Знаете во наше време омилен пејач кој беше? Маријан Стојановски. Да, сериозно. Омилена група? Arctic Monkeys, ама се распадна. Arctic Monkeys ги сакаш. Омилен бенд? One Direction, не? Ја баш мислам дека Не тие ги баш. сакаат. Па има некои добри окей се, песни. да, имат убави песни. Nobody can Значи drag не me се. down. Тоа. Таа е таа песна. Nobody. Но јас само да ви кажам дека овие сите што ги зборите не се ништо за нашиот бојбенд од времето. Магија. А овде се со Цајо инаку. Милорад Цајич Цајо. Дај ми омилен. Кој ви омилен телефон? Омилен телефон. iPhone. Кој iPhone? 6S. Не, Тој ви е? Тебе кој ти е? 6 плюс. Или Така? Да, 6. Сакате да знаете во моје време кој ни беше омилен телефон? Nokia. Пушти да видиш кој ни беше. Panasonic. Ова беше омилен телефон. Чекај уште нешто. И оно на вртење. Еве го. Ама тој е директна линија со Спасе, болje да не се Ама ти се јавно. умулаш. Батали. Значи не Омилена поминала игра? мулат. Facebook. Не, Candy Crush. па да, ја играм. Ninja наша. А тоа со сечењето... Да. Знаете што беше омилена игра од наше време? Да видиме. Клик-клак. Тоа ни беше омилена игра. Многу убаво ми запеа и мислам дека е време да направиме нешто. Тоа нешто се вика еден на еден караоке. Значи, ние тројца ќе играме еден на еден караоке. Еве го тука микрофонот е спремен, вистински е by the way. Ова од преска дека ти дав предизвик за работа. О, сега ти враќам. Така, кој ќе оди прв? Сакате компанија? Ти прва? Добро, еве прво. Значи, дојди, заврти го тркалото на среќата, ќе си застанеш тука, текстот ќе ти оди таму и музиката. Ајде да видиме. Cheap Thrills. Cheap Thrills сија, може? Може. Ја знаеме, а? Ајде, Не, ајде. не баш. Need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no money. No money, no As money. long as I can feel the beat. I can feel the beat. I don't need no money. No money. As long as I can dance. Браво, браво, браво! Ти сега или јас? Јас, дај, за да не го укакам ја на крај. Кој ќе ме слуша мене? Ladies Ај. first. Let's go work. Ао, изненадување. Ништо. Гледај, што ти се падне тоа? Ова е Ако не изненадување. го знам, Леле, не што знам, правиме? не знам. Пушта, ајде па шо биде, ајде. Пеј!
еве го, сега е. Овој дел го знаеш. Немам верилна карта, празна е, само твоја слика стои. По њој. Така е, сега врти друго. Браво, се снајде. Добро е. Чекай да видиме друго сега што ќе ти се падне. Чекай, некој е реално. Hello, Adele? Адел. Hello from the other side. I must have called 1,000 times to tell you sorry for everything. Врти за мене. Врти за мене да видим. Сега ќе те наместам. Ама ја овие не ги знам да знаеш, али Is it too late пробам. now to say? најглупата на свет. Ајде. Work. Чекај, идеме. Овде и така нема текст. Quack, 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 can it sound happy? Quack, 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 can it Jimmy do me dirt, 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 Jimmy put the work, quack, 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 quack. Bye, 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 we the Jimmy get your work, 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 with your bullet, your work, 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 work. Така, тоа е прилика, ја мислам. Така, тоа е песната, шо се? Тоа е тоа, ви благодарам. Пак си на Фейсбук. Миркаш некоја? Не. Па не знам, на Твитер тие твитърджиките што се прават паметни нон-стоп. Не сум ни на Твитер. Значи на Инстаграм си, а? Не сум ни на Инстаграм. Шо правиш тогаш? Цело време си на телефон. Го немаш оставено во последниве 5 сати телефон. Па нели потрошувачки кредит ќе земавме? Се договаравме станчето да го средуваме, така? Па да. Епа, сето тоа го правам од тука. Само се мислам дали капиште додам или бунјаковец, па сега гледам најблиска филијала кај има. Еј, мило, па ако сакаш, јас ќе идам до Бунјаковец, што не се малтретирај ти за џабе што да си излагаш од дома. А ти ќе идеш у бунјаковец? Заради мене демек да ми помогнеш. Па да. А тоа нема врска со фустанчено вчера што го гледаше, така? Ти ради мене сега тоа. Луѓето цело време прашуваат две прашања. Првото е, зашто ти Мишевски стално се шеташ со камера и збориш во неа, а второто е, зашто не пушиш обични цигари? Кога пушев обични цигари, девојките ми избегнуваа, но со електронскиве цигари не штетам на никого, немам лош здив, а и дозволени се на секаде каде што сакам. Сега ми преостанува уште да поработам на моето пушнање. Женска, сакаш една ног да помина со еден згледен дечко, ма? Не? Па супер! Дојди! Ја уопште не сум згоден. Ајде. Играње, тело, згодна. Браво, Тони! Ајде понатаму. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдоброто чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Вистинско темно. Златен даб. Дарк. Пи, Монца, биди број 1. Хидромал Флекс, број 1 хидроизолација од Адинг, гарантирано сува во вашите купатила, кујни, тераси, бањи и подруми. Македонски производ и докажано најдобро решение. Хидромал Флекс. За начинот на употреба, дозирањето и примената задолжително консултирате се со вашиот матичен мајстор или градежен инженер.
популарноста. Како се носите сега за сега? Вие кејф или знае да е досадно? Искрено. Па нема некои многу големи промени. Нема. Па добро, освен тоа што Ве Се запираат да се застануваат сликате, на да се улица да неми. се сликат, мислам како секој нормален музичар, некој што ќе стане популарен, секако сите сакат, може да се А сликаме. во училиште како е, например? Се менуваат работите? има доста- љубомора кај деца, нешто Има. така? Има малку Да завидуваат? мала маса на, мислам, малку се љубоморните деца, а сите не поддржуваат, мислам, другарите, пријателките, сите. Големиот број се тие што не поддржуваат. Родителите добри ви се? Супер. Ве пуштаат вака да искачате до касно? Да. Да? До кога ви е излез? 15-12 години, ајде да видам баш, ја не излезам до касното. Најкасно сум Кога останала... најкасно си остана? Кога сум по концерти, пример, Негде, или негде добро. по родендани, најкасно до 2. А вака надвор, до кај 15 за 1, кога се случува. Ти, Мартија? На родендени седиме до 1. 1-2. Што се пие по родендени? Сок. Ти таму 15 години ти не да пиете. Строго чајче. Сакате ли сега да ги викнеме родителите да изиграме заедно нешто? Абе, ајде што? Кој се тука? Ајде нека дојдат. Ајде нека дојдат. Ајде еден аплус. Ајде. Сега играме керки во еден тим и татковци во друг тим. И што е работа? Играме асоцијации. Значи, еве работа. Вие ќе погодувате музичари од нивно време, а вие ќе погодувате музичари од нивно време. Леле. Видиме Пинкови звезди, жири. Хари Матахари. Не, жири Пинкове звезде, не звезди. Цеца. Добро, браво. Ајде дале. Мерлин Монро. Браво го кажа, не се важи. Мерли. Ајде понатаму. Оп. Знаеш кој ти текнува? Мене ми текна. Ако не знаете, понатаму да викам. Се јаде. Се јаде. Во планина. Супер. Од планина. Супер бе, се јаде. Не се питоми? Не се питоми? Црвени се. Следно, бе, ајде, следно. Лути. Дивља јагоде, бе, батери. Ај, овие нема да ги знаат. Дале, не ги знаат овие, не ги знаат. Го знаат. Горан? Бело дугме? Ти уште малце, ај кажи го. Горан! Не, Горан. Фронтмен, гитара, Бело дугме? композитор, све. Горан... О, не бело дугме. Оп, готово. Колку имаат? Погодено? 2. Така е. Добро, ајде да се замениме. Завивање. Стои на сцена. Испија песната да ги испија. Озбилна. На првата буква. Најактуелна Адел, точно. Ајде понатаму. Тато. Играње, тело, згодна. Браво, Тони! Ајде понатаму. Згодна рече. Ми беше... Омилен. Цело време ми беше омилен. Го пеев. На концерт Ти Бибер. Браво, Тони! Одиме понатаму. Ајде. Не го знае тој, можда. Некој Ми се тежок е за... Ајде дале. Давид Гетович. Покретите му се као да спие, да... Не. Да ме сече. Може и понатаму да кажеш. Не го знаат. Ајде понатаму. На Д. Понатаму. Овале. Се облека во месо, откачена, позната, плава. Браво, Тони! Браво, точно, Леди Гага. Браво, готово. Честито. Значи, честитај му на Тони, не на мене, ја доби работата. Ајде на наплусите, толци се одлични. Ајде да те видиме сега, те видовме кај Вучич, сега да те видиме кај Ивце Пивце за крај тебе. Ајде таму да те видиме. Види ја како. Љутка. Се насмеа на што личи? На ништо. Кој вика, на што не личи, на ништо не личи. Кој не личи на ништо кога пее? Дечко на девојка ми. А сестрата ќе насмеа на што? Дечко на сестра ми си. Дечкото на девојка ти не... Значи, Ивце те прашува... Не, дечко на сестра ми. Дали знае да пеете, прашува? Не, на што личи кога ќе се насмее. Ме прашува на што личи сестра ми на кога ќе се насмее. На ништо. Ти одеш на ништо. На ништо.
Добро, се случува. Слушај, овде сега ќе затвориме со интервјуто, ама сега ќе ве слушаме со една песна, која што се договоривме дека ќе ја испеете. А претходно, за крај, јас ќе ве прашам, ако тука е 20 часот, значи ако тука е 20 часот, дали е светло или темно во Лондон? Темно. Темно е, така е. Браво, аплауз, аплауз. Јас сега ќе ви ги дадам, овде имам некои поклончиња за вас. Значи, ќе ви ги оставам да ви чекаат тука. Овака, good nature чајчиња да си имате за гласчето. Да Само ви биде чајчиња како што има. Да, Ова и ви се породен ден витаминка. ќе ги носим. Како? Породен ден ќе ги носиме. Да си ги носите по роден ден, нормално, немојте да пиете таму други работи. Да се пијанчиме. Витаминка имате Значи не овде. ставаат во Благи чашите. работички за тебе, Мартија. Не, никам благо. Брат ми Благичко. то. И Нема за брат ми татковците, Монца имаме енерджи дринк за да бидат таму нели полни со енергија која ве возат таму по патиштата. И имаме за цело семејство Орео флат да си одите и да си кркате многу убава храна. Ручек вечер на прекрасна лепна тераса. Ова ми се Дечко, свиѓа. Ми се допаѓа дека ти се допаѓа. Да ти кажам. Супер сте, ќе навиваме за вас многу, да знаете, и ќе направиме се да бидете што понапред во Пинкови, не само вие, туку и Елена Бимбиловска сега тука да си ја поздравиме нашата стуженка, голям која поздрав. за жал бидејќи Се острува сакаме малце многу. подалечек е патен. Да, Еленче, ќе навиваме сите три да одите што подалеку и да ви слушаме уште. Ова утро повторно, јас те сакам најмногу. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдоброто чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Британското министерство за здравје потврди дека електронската цигара е 95% поздрава алтернатива, вистински проверена. Електронска цигара со клинички испитани течности. Амбрела. Од сега и во повеќе од 30 амбрела и хенди продажни места широм Македонија, во сите подобро снабдени аптеки. Екоцигари.мк. Ова е Перо. Тој има тросовен стан од 80 на квадрати. За само 2500 денари месечна рата. Перо стави прозорци од врвна класа и автоматски алуминиумски ролетни низ целиот стан. Прозорците штедат толку многу енергија, што Перо за 2 години заштеди доволно да ја купи автомобил на Мира. Мираде, сопругата. Роломатик. Врвниот квалитет, никогаш подостапен. Ова е Јангдерн квизот заедно со мене, со Мешески, со Габриела. Габриела и Иван се тука и ќе видиме кој ќе има повеќе бодови. Значи, правилата се многу едноставни. Мешески означува старт и стоп. 60 секунди, кој прв го земе Јанг Дермот одговара. Точен одговор плюс 1 поен, неточен минус 1 поен. Подготвени? Рачињата напред. Напред рачињата! Може. Ајде, Јанг Дерм лосионот содржи екстракт од алоe вера. На кој континент се наоѓа Европа? На кој? Ајде да. На кој? На Европа. На Европа се наоѓа. Ајде, одиме понатаму. Бидејќи Јанг Дерм тоникот е збогатен со пријатен биосаболол. Кој пол е водителот на 1 на 1? Машки. Така е. Јанг Дерм влажните марамчиња не содржат алкохол. Кој е твоето име? Габриела, точен одговор. Јанг Дерм лосионот содржи екстракт од алоe вера. Кој број следува после 419? 420. Така е, точен, ти си гени! Ако Јанг Дерм млекото за тело има депантенол, кој е главен град на Естонија? Не е битно, Талин е, али нема врска. Ако Јанг Дерм кремот за мрсна кожа има екстракт од манго, како се вика човекот што се јавува цело време во 1-1? На буквата С. Спасе, точен одговор. Готово, добро. И колку е резултат? 2-2, бидејќи е 2-2, а и да не беше, двајцата ќе добијат Јанг Дерм. Одете и набавете си Јанг Дерм за убаво и чисто лице. Тоа е тоа. Браво, Иван, браво, Габриела, браво, продолжуваме ние. Јухуј! Соба јас, сама на крај на вечноста. Една желба и една соза, и една
молитва да бидам посилна и тебе да те преболам. Таму кај што има срај, крај љубовта што нема крај, таму одам јас да бидам посретна. Можеме повеќе да имаме сега, посреќата ко сони бега, како восок солзи печат, нека течат, лесно душо ти ме даде, подобро ти не си знае, кога ја љубеше мене ме губеше ти. Можевме повеќе да имаме сега, среќата ко сони бега, како восок солзи печат, нека течат, лесно душо ти ме даде, подобро ти не си знаел, кога ја љубеше мене ме губеше ти. Во таа соба јас слисаме сите со ништа, дека до мене се будиш и ми вериш ангелу. Ова утро повторно јас те сакам најмногу. Друга мојот сон го зема, дели ног за мене нема, те краде тамо мене, не те знам за неа се. Но среќата ко сони бега, како восок солзи печат, нека течат, лесно душо ти ме даде, подобро ти не си знаел, кога ја љубеше мене ме губеше ти. Можевме те краде тамо мене, не ти знам за неа се. Ајде, аплауз! Елена Ристевска! Дојдете групна душка. Опа, Елена, Антонија, Мартија. Ви навиваме за вас за, па нека падне, хајде тие. На пикови звездички. Чао, се гледаме. Си помиравме супер, раскажувавме, се шегувавме. Сакаме мажара е супер. Да. И сакаме пак да дојдеме, да не викнеме. Не изненадија со Елена и не засусуваше само Елена Бимбиловска. И поздрав до сите наши обожаватели.